veď stopatý vakar sa bylo na to. Присуството на политичката школа Мајка Тереза и незиното учество во рамки на Светскиот демократски форум овде во Страсбург, да се собереме овде во мисијата, да го одбележиме овој настан. Јас како амбасадор сум присутен еден месец тука со своето семејство. Ова е прв прием кој што го организира амбасадата во Максимално ги нагуваме контактите и одржуваме контакти со нашите пријатели од другите држави. Очигледно, македонската група е една од најактивните групи која што дефинитивно е и аниматор на останатите. Можеме да се пофалиме со големото присуство и на битолчаните во рамки на македонската група. Значи дека битолската димензија е доволно застапена и
Тоа го потврдува уште еднаш фактот дека Битола представи градот на конзулите, град на дипломатија, тренувајќи тоа што ја представува еден глобален форум, каде што се екипирани, каде што се собираат и каде што учествуваат и дипломати, каде што учествуваат и професори, каде што учествуваат и практичари, представници на владини организации, граѓански активисти и така натаму и така натаму. Сви сакал да ги поздравам сите. Супер. Личната порака. Личната порака. Вреди демократијата. Значи без изјави си ќе земам супа и ќе почнам да давам изјави. Да се освежам. Толку. И навистина е интересно пред за интернационалната атмосфера која што постои овдека. Коментираме, дебатираме и претпоставувам во најголем дел учиме за демократија. Иако постојат многу одговори на всушност кои што беа, кажани беа повеќе така теоретски. Многу малку имаше практични расправања за демократијата, што до одреден степен не разбирливо со оглед на бројката 1500 луѓе кои што се тука и огромен број на панелисти. Како и да е, неверојатно убава атмосфера. Особено за запознавање на луѓе, стварање на контакти и пред се за нетворкинг, особено меѓу младите луѓе. Супер, многу сум среќна што сум во Страсбург, особено што прв пат ми е тука. И најбаво од се е што многу се дружиме, како финиш на целава школа, мислам дека овој пат енергијата меѓу сите учесници беше најдобра, на најсоветно ниво. Го сакам Страсбург, затоа што ме потсеќа во одреден дел на Македонија, на Скопје, се осеќаш пријатно, се чувствуваш феноменално и покрај целиот дожд и немањето на сонце. Јадеме супа, пиеме пиво и добро вино, особено сирење со тема во одјавање. И, не знам, супер. Едноставно да бидеш со овие луѓе тука на школа, е навистина феноменално искуство. Види, Мартина, кој тука шетал и кој премалку тука прошетал? Меси, Франсуа Мидерон. Се ова многу години подотно. Многу години подотно и кој ше дотога? Ако беше млади амбициозни луѓе. Амбициозни. Луѓе што сакаат да сменат Европа. И светот. И светот. Обединувајќи Европа, ако подбиваат и светот. Моменталната ситуација е дека луѓето многу често патуваат и многу често живеат надвор од својата земја, така да и самата демократија не може да остане во рамките на во национални рамки, туку треба да биде транснационална. Тоа е една многу добра порака што испрати господинот Грос. Тешко е тоа речи малку. Непретпричливи. Јако сме задоволни. Цели дан смо на предавањима и едноставно не сме ноли трлите ниту. Јако смо задоволни. Alright, my name is Albajo Esbonge. I'm from the Gambia. I represent the West African zone. So I'm here at the World Social Forum in Strasbourg, France. So I'm actually here to learn the basic things on how the European Council are actually maneuvering the issues on democracy. So as an African, I am actually learning great things, and especially democracy system in the Europe, Macedonia rather, and other parts of Europe. But the biggest number I have is from Macedonia. They're nice people, and I love them. Upravo tako, komunikacija je ključna i njen nedostatak i dovodi do problema. Tako da smatram, bilo bi dobro kada bi se ovakva jedna platforma mogla prenijeti i u naše zemlje i gdje bi se potaknule debate, rasprave, ali ovako neformalna družina. Moram da priznam da ova konferencija je sjajna, naročito što je moglo da se upoznaju mnogi ljudi, mnogi prijatelji iz regiona, kao što su kolege iz Makedonije, a naravno i Hrvatske, i Bosne i Hercegovine, i Crne Gore. Istovremeno, ovo je jedna sjajna prilika da se upoznaju ljudi, da se razgovore na tematici vrlo bitna za Balkan, kao što je demokratija. Sve naše države su mlade, nastaje se posljednog sistema koji je bio diktatorski, jer je komunistički,
i sada se polako, polako, korak po korak razvijamo i nadam se da će biti još prilike da razgovaramo međusobno, da razmenimo iskustva, a kao i da sarađujemo za jednu bolju budućnost našeg regiona. Hvala. And the last one is addressed to President Nguyen. It's about political will. Many people here have mentioned that the lack of political will is the main reason why nothing changes here. I would like to ask you how you understand political will and who is responsible for that. Are those citizens who elect politicians, the politicians who create institutions, or the NGOs that do not inflict the institutions enough? Thank you very much. Демократијата е повеќе од сума било потребна. Весна имаше свој излагање во кое што искажа за нашите проблеми не целосно, меѓутоа не истакна нашите проблеми во Република Македонија, со што соочуваме секојдневно. Имаше интересни пораки во однос на демократијата и репрезентативната демократија, колку е потребна активно општество, колку треба да се работи на тоа. Дојдовме до истите заклучоци како и секогаш дека без демократија не можеме да сметаме на развиено општество. Ме интересира таму со другите да се видиме за Луксус за човекови права, подоцна за друга изјава, ве молам. Odlično. Aha. Fantastično. Gdje kako smo prošli? Na brodu. Blondina. Na brodu strašno. Strašno. Sve se ovako drma. Idemo mi. Idemo. Ne ide. Dobro, kako ste vi prošli? Pominavme, arhitekturata je prekrasna. Значи патувањето беше одлично, имаше фино друштво, се дружевме со колешките од Банја Лука, од Република Српска. Јако ми велико задоволство што смо овако провозили со овим радичем и велико хвала Вијечу Европе што е се ово омогучило и обезбедило да се ми дружимо со колегами из Македонија, с којима до сада нисмо имали сарадњу, али овај сусред, овај сусред ќе да учини една велику сарадњу со и со остали сусредни земјама такође. Ето, поздравја вас, Банја Лука. Дека, Vous venez d'où? De Macédoine? Macédoine se trouve où? Au Balkan? Au nord de la Grèce, au sud de la Serbie? Ah oui, ah, je vois. D'accord, d'accord. Ok. Et la langue officielle en Macédoine, c'est quoi?
Macédonien. D'accord, ok, je vois. C'est en langue slave, par hasard Ah oui, oui. Ok, ok. Alors, on est à Strasbourg, non? N'est-ce pas? Ouais, Strasbourg. C'est vraiment joli, je trouve. C'est vraiment joli. Ouais, tu trouves. Je pense à l'Est de la France. Ouais, il fait froid. C'est un petit peu différent de Macédoine, mais bon, quand même. Voilà, ben, je vous laisse. Bonne soirée. J'espère à bientôt. J'écoutais quelque chose TV, ou ça, ou dans les affiches, il y a partout, à cette région-là, pour un forum de démocratie. À Strasbourg ici.